Топлото време причина плюс за задоволство на производителите на градскиот пазар во Штип. Велат дека цените на пазарот се поевтини за разлика од претходно, а тие се задоволни. Поради временските услови, производството на одредени производи се движи во нагорна линија. Цените на пазарот се движат малце поевтино. Краставичката е 60 денара, крумитчето 15, тиквичка 30, пиперката блага и љута по 200, они се малце поскапи, бидејќи послабо има на пазарот излезено. А патлиџано е 110, претходниот пазар беше 100, сега е малку покачен. Производство има добро сега, оти времето е топло и краставичката затоа повеќе е излезена. Исто, за се е подобро што е потопло времето. Од друга страна пак, за купувачите и покрај топлото време, цените се разочарувачки високи. Велат високи цени, празни кеси. И затоа што е потребно да се купи, пензиите се мали, а има и такви кои што ни тоа не можат да си го дозволат. Има нешто качено, има и они сакат да работат за пари. Што најчесто купувате? Па, што ни треба, компири, зелки, се. Што ти треба, мора да земеш. Не се криви што продават, на нас ни се мали пензиите. Тоа е тоа. Марула, тиквички млади, кромит, лукче, кој како си има пари, патлиџанче, пиперкички, свежи си земе. Се што ти душа сака. Како ти е џепот, кај ќе се купиш? Јаболки, портокали, лимони, патлиџан, пипер, се тоа. Најосновно. Најосновното, од петок до петок. И така. И денеска на пазарот во Штип најмногу се бараа зелената салата и сезонското овошје. Пазарџиите очекуваат со зголемување на производството да се намалат дел од цените на производите.